е предлогот, португалскиот предлог? Сите предлози кои што до сега биле на маса, почнувајќи од германското председателство, па и португалските предлози, сите тие беа искористени и се користени во текот на разговорите, не секако во целина како што биле предложени, со известни модификации, меѓутоа сите тие предлози и работата на сите председателства е земена во предвид и е многу корисна. Така што португалскиот предлог за нас беше прифатлив и беше нешто што сметавме дека е фер решение, и има елементи на тој предлог. Што не им се допаѓаше на бугарите во португалскиот предлог? Па не би коментирал затоа што се на вистина се уште активни преговорите, но можам да кажам дека имаше повеќе елементи за кои што тие сметаа дека не се доволно избалансирани. Ние сметавме дека се доволно избалансирани, имаше слична ситуација во Берлин, нели, за време на германското председателство. Значи имаме два пати ситуација во која што имаме конкретен документ кој што Бугарија го отфрла. Секако вредно е да се каже, тоа беше предходниот состав на владата на предводена од поранешниот премиер Борисов. Мислам дека сега еве очекуваме некој ангажман поголем од француското председателство за да, нели, во истиот стил, меѓутоа со различен резултат се обидеме да успеват ли